Со подарување црвени карамфили на припадничките на понежниот пол, Обштинскиот комитет на ВМРО ДПМН го одбележа денешниот 8 март, меѓународниот ден на жената. Жената е столбот на обштеството и на семејството. Таа заслужува поголемо внимание во секој следен ден, велат од Унијата на млади сили при Обштинскиот комитет на партијата. Денес Унијата на млади сили при Обштинскиот комитет од Велес го одбележува светскиот ден на мајката на жената. На символичен начин, со делење на карамфили, ќе се обидеме еве на овој ден, како што напоменав, на символичен начин, да им го честитаме на сите жени и мајки овој ден, кој што, нели, на жената не треба само на овој ден да и се дава значење, поради тоа што таа е столбот на едно обштество, столбот на едно семејство. Така да, но еве, 8 март, како светски ден на жената, е ден во кој што треба да и се да е поголемо значење на жената и се надеваме дека преку оваа символична акција на Унијата на млади сили ќе успееме да го доловиме тој момент до сите жени и мајки кои што ќе поминат денеска на оваа локација. Со подарување на цвеќе на жените од градот, партијата секоја година го одбележува меѓународниот ден на жената 8 март.